Постојат ли слободни медиуми во Македонија? И постојат и не постојат. Која смисла постојат и не постојат? Зошто мислите така? Така ни е оваа власт е малце и Зошто не? Па не е згодна, нормално. Па како тоа влијае на медиумите? Влијае, сега ќе му барат и големи пари за тие, за да работат, да проработат. Не е убаво така. Па шо знам, некои медиуми се зависни, партиски, а некои се слободни медиуми. Е, сега, кои се тие, вие повеќе ги знаете отколку јас. Вие што мислите? Кои медиуми најмногу ги следите? Најмногу ги следам 24 вести, Канал 5. Тие двете најмногу. И спорт. И спортовите друго, овие другите телевизии слабо. Македонската и Сител, не. Некои се, некои не. Зошто мислите? Па така е, од она што се прати на телевизија, на радио и така. Најповеќе се слободни овие што се порталите на интернет. Мислам дека се слободни. Другото, сето е политички врзано, зависи која партија, како и така. Ли слободни медиуми во Македонија? Да, сега. Сега. Да, од пред тоа немаше. Што се смени во медиумите? Се смени власта и се смена и луѓето. Да, да. Па, од искуство ви кажувам. Ајде. Медиумите во Македонија. Какви се? Медиумите во Македонија се катастрофа. Владата прво и прво мисли за својот џеп, а за народот не мисли. Тоа кратко, јасно, прво треба за народот да мисли на Македонија, а не за во џепот да крадат од туѓи џепои.